гости, пријатели на уметноста, добровечер и добре дојдовте во гостопримливиот магичен простор на Чифте Амам на отворањето на меѓународната изложба «Чудесните жени» од збирката на Националната галерија на Македонија. Овој настан се одржува по повод 70-тиот годишен јубилеј на Националната галерија на Македонија и прославата 8 март меѓународниот ден на жената. На многу извонредни и епохални слики им била судбина да се најдат во драгоценото азно на Националната галерија и истите да бидат изложувани во различни поводи на самостојни или групни изложби. Изложбата, која представува презентација на женските сензибилитети од ризницата на Националната галерија, вклучува 70-тина дела од 50 жени авторки, почнувајќи со најстарото дело на Надежда Петровик од 1905 година, од југословенската колекција или пак делата на Лена Стефанова, Катја Евтимова и Менчев Спирковска од македонската колекција. Преку видни уметнички остварувања низ децениите се до најновите аквизиции и донации од најмладите жени уметнички Ива Димеска и други. И најдобриот сликар, колку и да е талентиран, колку и да се труди, не може да го изрази ни да го достигне сето она богатство на емотивноста која има една жена, сликар или писател, во процесот на создавањето на уметничко дело. Се до отворањето на Факултетот за ликовни уметности во Скопје, во Македонија имаше 5, 6, 7 жени уметници. А денес не има 500. Значи, ние го освоивме ликовниот простор.